Дами и господа, за неколку секунди ќе започне документарниот филм Досие Карпош. Ве молиме, исклучете ги вашите мобилни телефони и останете врзани за вашите седишта. На Козја Карадак планина, по села Рамни и Широки полиња, има ли уште кој да не знае кој е Карпош, партизан, војвода? Роден во Куманово, 3 септември 1921, починал на 7 февруари 1944, Билјача Прешевско, македонски комунист и истакнат македонски партизан од нов. Бил прогласен за народен херој на Југославија на 29 јули 1945 година. Во негова чест се именувани многубрени установи во Република Македонија, меѓу кои нашето училиште. Христијан Карпош, формирано со решение на Народниот одбор на Општина Куманово во 1959 година. Училиштето е започнало својата работа во поранешната зграда на ученичкиот дом на улицата Тане Ѓоргиевски во непосредна близина на Црквата Света Троица. Училиштето беше во центар на градот, во еден стар објект и тука се поминуваше покрај црква, сега сума, имаше едно сокаче тесно и таму големи некои дрва, диви, костени, паѓале лисија, куп доле со костени деца, трчаат, некои се подготвуваат со страх за да влезат во школу. Во инженерска смисла на зборот, во архитектонска смисла, тоа беше прилагодено училиште. Училишниот двор беше многу простран, не беше уреден. Сеќавањето на школските денови ги помнам по еден голем костен што беше во школот, во дворот на школото Христијан Карпош. Тогаш беше позади новата црква, нели? Секоја есен кој ќе паѓаја коштаните, ние како деца се гаѓавме. Може би не беше тоа баш така, но за нас децата, мене ми остави впечаток таа боја на коштанот. Внатре во просториите имаше други простории на народна техника и имаше кога ќе се влезе еден голем двор, кој што беше веројатно спортско игралиште во кој што се одржуваа настава по физичко воспитување. А училишниот двор, тој се користеше за многу други намени, како место под постојан видеонадзор од страна на наставниците, место за неразновидни игри и учење правила од постарите ученици, место каде ќе потегнеш некоја плетенка. Денес велат, тоа било знак за прва симпатија. Мојата прва симпатија во основното училиште беше Лена Трајковска, таа е сега шумарски инженер и моја пријателка, а пак јас бев симпатија на Лила Крстевска, која ја видов после скоро 40 и нешто години. Сега таа живе во Јоханесбург со своите деца, со своите внуци. Тоа беа училишни убави денови, на непосредно дружење, на искреност, на отвореност, заедничко прославување на родендени, приредби, вошколски активности и сите тие симпатии остана и ден денеска, иако нереализирани, меѓутоа таа тие едни нежни, пријателски, другарски чувства на една детска љубов и пријателство, верувам дека живеат во сите нас. Во училиштето работеле 8 учители, 11 наставници и 3 професори, како и секретар и 5 хигиеничари. Прв директор на училиштето е Владо Христовски. Во првата учебна година во училиштето учеле 590 ученици по 8 паралелки од прво до четврто одделение и толку од пето до осмо одделение. Наставата била изведувана во 2 смени, пред и попладне. Од странски јазици во училиштето се изучувале. Странски јазик учевме француски. Англиски јазик многу ретко се учеше тогаш. Не знам во некој училиште дали се учеше англиски, може би во некој. Христијан Карпош учевме сите ние француски јазик. Сочеше и руски јазик. Францускиот јазик и морам да кажам дека тој ми е омилен јазик заради тоа што од тогаш почна љубовта кон јазикот. Сега малку поретко се зборува францускиот јазик, англискиот е позастапен и повеќето млади го зборуваат добро, меѓутоа добро е да знаат повеќе јазици.
Играње джамли популярно соди по кумановски машки спорт за кој е потребно убаво време, добар јон за копање, шлајка, другари и нормално стаклени разновени топчиња односно джамли. Придобивки од овој спорт: убаво поминато време, понекоја ќарена сода, уште понекоја дупка на колениците од панталоните, која ќе биде закрпена со некоја шарено платненце во облик на срце, и понекоја скршена подпетица во шлајките на учителките и наставничките додека поминуваат низ училишниот двор. Играње ластика. Омилена игра на девојчињата за која е потребно неколку метри бела ластика од 1 сантиметар, тајно одземена од фиоките на бабите или мајките. Потребни се најмалку 3 девојчиња, но може и 2, ако едниот крај од ластикот се закачи на столче. За учество е потребно познавање на одредена кореографија и песна како Ема Есаса Есаса Пипија, чие значење до ден денес никој не успел да го дешифрира. Секогаш порано одевме во школа, најчесто игравме фудбал, други детски игри, договор за околу домашните, консултација на послабите ученици со нас кои бевме малку подобри од нив. Првите љубови, првите симпатии, првите дружења, се разбира дека без тие направи ги немавме, ама сите знаевме каде и во кое време се нашите другари. Морам да кажам дека многу се дружевме, многу, и дека во тоа време постоеше една сладкарница и ние како оделение сакавме да одиме во сладкарницата. Тоа беше една грчка сладкарница, или барем ја викавме во занаечискиот дом сладкарница на грците. Таму имаше кремови и ние после клас сите организирано знаевме цело оделение да отидеме. Во 70-тите музиката почнала да се развива под влијание на странската, па се појавиле Бис-Бес со Дал да плачам ил да пеам, Лева патика со до денес популярната Неправда. Се слушаше музика некако сега, да кажем, да не речем од овие сега турбофолк и нешто слично. Тогаш таква музика, не знам ли дали воопшто постоеше, ама се слушаше, да кажем, баш многу светски познати групи, музичари, од Deep Purple, Led Zeppelin, ама Bee Gees ми без вар, така омилени. Од ден на ден, бројот на учениците, а и бројот на наставниот кадар се зголемува. Училишниот простор не можел повеќе да ги задоволи потребите на училиштето. Во 1976, со одлука на собранието на Општина Куманово, основното училиште Христијан Карпош се преселува во населбата Перо Чичо, каде што изградена нова училишна зграда. Во тоа време, училиштето во село Тромеѓа станува подрачно училиште на ова ново, централно училиште. Новата современа училишна зграда има 20 нови училници, 2 кабинети, нови канцелари за стручна служба во училиштето и голем училишен двор. Во учебната 1976-1977 година, училиштето број вкупно 983 ученици, а колективот броел 56 вработени. Го памтам школото секогаш како еден баланс на страшно и одлично. Страшно ако немаш домашно и да те казнат за тоа дека треба да одговараш ако има испрашување или не си спремен. И одлично затоа што на крајот на денот сумираш дека добро си поминал, си се забавувал и завршил уште еден ден во школа. Слушавме каква што пуштаја на радио, бидејќи на MTV беше канал кој подосна се роди, немаше музички канали. Она што
ке го пуштеа на радио, а на радио идеше секаква музика, морам да признаам, македонското радио одеше од поп, рок музика, па народно, па класична музика, па музика на народностите, меѓу кои беше половина час албанска, турска музика и такви. Така да бевме мултикулти околу музиката, мултивитамински. Нормално, најмногу во моје време беше хеви металот и рок-н-ролот. Тоа беше нешто што на страна ние си го слушавме. Тешко беше да се дојде и до плоча, сите касети ни беа преснимувани од радио. Филм? Вака, сите партизански филмови ни беа омилени. Нормално, филмовите, збориме за раното детство, филмовите со каубојците, индијанците и секојаш сакав да бидам индијанец. Не знам зошто, најверојатно затоа што биле обесправени. И во тоа време, во детството, нормално дека имаше и музички филмови. Еве да речеме дека тие музички филмови оставија голема трага врз нас, се облекувавме така како што се облекуваат тие. Пробавме во дискотека, во Кристал диското, нормално огромната дискотека, да ги пробаваме тие чекори или на Игранка у Соколана или у гимназија. Ја мислам дека Футлус беше еден филм кој што ете така даде еден печат на тоа време и нормално влијаеше врз сите нас. Најчудни изговори за доцнење на часовите. Заедничка активност за момчињата и за девојчињата. Смислување на најразлични изговори за доцнење на часовите. Почнувајќи од часовникот се расипа, има висока температура, морав да го чувам помалиот брат, или баба ми беше болна, или кога се разбудив, мислев дека се уште е недела. Учев до доцна, па изутрина се успа. Безброј варијанти, а дали изговорот ќе поминеш или не, зависеше од индивидуалните способности на поединецот. Сите се уверени дека никој пред нив не се сетил на слично оправдување. А за драматизација, речиси сите се првокласни глумци. Сите глумевме, нема никој што не изглумил. Најмногу лажевме дека сме ја заборавиле ринглата уклучена. Втора работа беше клучот, морам да им го однесам на моите, се вратиле, не знам, од работа, а мајка ми не идеше на работа. Воопшто. И да, глумевме и мислам дека по тие услови во кои што глумевме у школа, под тој стрес требаше да добиеме покрај оценките и еден Оскар на крај на годината. Во учебната 1989 и 1990 година, во училиштето имало 51 паралелка од прво до осмо одделение со вкупно 1466 ученици и 5 предучилишни групи со 103 деца од предучилишна возраст. Колективот броел 72 вработени. За постигнатите резултати во работата, училиштето има добиено многобројни награди и признанија, меѓу кои и ноемвриската награда на градот Куманово во 1991 година. Во 1995 година, кон Централното училиште се придружува уште едно подрачно училиште во населбата Иго Тричковиќ. Подрачното училиште има 5 паралелки со вкупно 119 ученика и 5 наставнички од одленска настава. Во оваа учебна година, Централното училиште заедно со 2 подрачни училишта број вкупно 1585 ученика, со што училиштето станува најбрано училиште во општината. Баш сум среќна дека не носевме училишни униформи, баш поради тоа што сите деца си беа идентични, различни, уникатни. Иако имаше нели некој стил што беше многу вообичаен и многу популарен, тогаш навистина многу се носеа широки, предимензионирани дуксерки, широки фармерки, така некој раперски стил. Популарни беа многу бој бендови, и многу рап, и хип-хоп. За прв пат во 2003 година во училиштето се воведува англиски јазик како странски јазик за изучување, а во 2005 година се воведува предметот информатика, со што целосно се опремува нов кабинет со компјутери. На моја голема радост, а и не само на моја, туку радост на целата моја генерација, бевме првите кои што започнаа со изучување на англискиот јазик и изучување на информатика. Секции. Формирање на групи на вредни ученици. Во Карпош тие беа: хор, оркестар, литературна секција, географска секција, ликовна секција, фотографска секција и слично. Дефинитивно ќе извоевам музичките секции, хорот и оркестрот кои што редовно ги посетував. Членував во ликовна секција, во географска, едно време мислам дека први поуки почнавме да ги добиваме за фотографија. Имаше ликовна секција во која членував јас, бевме околу 7 или 8
деца, под понижите, поголемите, ја бев што кај шест одделение имаше до осмо. Членував во литературната секција, членував во хорот, во Христијан Карпош, бев трети глас. Меѓутоа потоа се откажав. И тука мојата музичка кариера, за жал, заврши, падна во провалија. Членував во литературната секција, таму го научив стихот и поезијата, а вон школо, во драмската секција, во 29 ноември, пионерскиот дом, кој што беше расадник на таленти во тоа време. Сега мислам дека не постои. Од ден на ден, од генерација до генерација, нашето училиште продолжуваше да расте и да се развива. Денес во училиштето учат 1320 ученици, а наставниот кадар број 36 професори по оделенска настава и 40 предметни професори. Со тоа основното општинско училиште Христијан Карпош Куманово спаѓа во групата на училишта со најголем број ученици во Кумановската општина. Со помош на општината ја добивме толку очекуваната и посакувана спортска сала, чие што свечено отварање беше на 10 октомври 2012 година. Од тогаш во неа со големо задоволство спортуваат нашите ученици. Учествувавме во повеќе проекти благодарение на кои стекнавме нови знаења и искуства, но и со нивна помош го осовременувавме дел по дел секој училишно катче. Со огромен ентузијазам работиме напорно и во централното и во двете подрачни училишта. Благодарение на тој голем труд, нашите ученици се добитници на голем број општински и државни награди во сите области. Наставата била изведувана и се изведува на македонски јазик. Почитувани професори, јас ја користам оваа можност да ви се заблагодарам за вашиот труд и посветеност и работа, со која што помогнавте да секој од нас си го најде својот животен пат. Еве остра моливи, барам рими за нови стихови, пишувам букви мали големи, печатни ракописни, кирилични.